на хартия изгледа се супер и ги знаем и свестни сме за тоа дека нашите закони се во голем дел усогласени со EU директивите и регулативите од оваа област, меѓутоа она што кај нас е најголем предизвик, како што каже Недиме, имплементацијата и она што и она како тоа што ни е напишано како закони и подзаконски акти се спроведува на терен. Несомнено е сите сме свесни дека се соочуваме со предизвици, ги наброи и тој дел од предизвиците, дивите депони, односно управувањето со отпадот, малите хидроцентрали, управувањето со водните ресурси, загадувањето на воздухот, сите сме свесни и во Тетово, и во Скопје, и во Битола, речиси на секаде кај нас е голем проблем загадувањето на воздухот. Меѓутоа, јас се веќе имам малце по-оптимистички пристапи, ке речам дека е реалност, не само поради тоа што нели нашите аспирации како држава се да се зачлениме еден ден во Европската Унија. Меѓутоа, пред себе рекол затоа што ние самите треба да сватиме дека зелената агенда не треба да ја спроведуваме само заради членството во Европската Унија, туку заради нас самите. Едноставно, спроведувањето на зелената агенда значи дека нашата држава ќе биде подобро место за живеење, ќе има еден баланс помеѓу заштита на природата и нејзиното одржливо користење, и затоа треба да ги вложиме сите ресурси, капацитети и знаења за да го спроведеме тоа што и Европската Унија се согласила на европско ниво дека треба да бидат некои минимум стандарди што треба да водат кон заштита и по-здрава животна средина во која живееме. Велите треба да ги вложиме нашето знаење и нашите ресурси. Дали владата или било која институција во земјата поседува доволно информации и системско знаење за тоа што е потребно, што е во тек, што треба да се планира во рамките на зелената агенда и зелените прашања, и не само да се планира, туку и тоа е да се имплементира? Би рекол дека Министерството за животна средина и просторно планирање, особено нели како централна или главна институција за заштита на животната средина и спроведување на законодавството од оваа област, е доволно информирано и знае нели кои се стандардите кои треба да ги исполни, кои се, односно кој е развојот на европското право во оваа област. И нашиот печаток е дека Министерството работи во оваа насока и максимално се вложува за да се достигнат тие стандарди. Меѓутоа, тука не може да се избегне она што и самата Европска комисија го детектира години наназад во извештаите за прогресот на државата, а тоа е дека имаме малце финансиски средства кои се одвојуваат за оваа тема, дека имаме слаб административен капацитет на локално и на централно ниво, и дека немаме доволно ефикасен инспекцијски надзор. И ова се може би областите каде дефинитивно треба да се вложат повеќе ресурси, да се зголеми капацитетот не само преку зголемување на бројот на вработени во овие, да речам, области од спроведувањето на законодавството, меѓутоа да се зајакни капацитетот на оние вработени кои веќе работат подолг период на таа тема преку повеќе обуки, на начин што ќе се споделуваат добри искуства помеѓу нашите административни службеници и оние во Европската Унија, и ќе се бараат некои моделитети како тие стандарди кои треба заеднички да ги постигнеме би можело да се постигнат на поедноставен и побрз начин. Колку уствари урбанистичкиот хаос, условно кажано, влијае и на нашиот живот и на генерално состојбата со животната средина. Оно што јас го гледам како механизам или институција, може би што треба да се бави со овие работи, да гледа дали урбанистичкото планирање нас не возможува доволни услови за квалитетен живот и животна средина во која ќе можеме квалитетно да обстојуваме. Тоа би рекол уставниот суд. Кај нас едно од темелните вредности меѓу другото на нашиот уставен поредок е хуманизација на просторот и заштитата на животната средина. И ова како начало и темелна вредност на нашиот уставен поредок не би требало да остане само на хартија, туку треба сите политики, вклучително и урбанистичките планови, да се гледат низ призма токму на хуманизацијата на просторот и заштитата на животната средина.
Оно што ние го имаме забележано до сега е дека генерално позицијата на Уставниот суд за овие прашања е пред се од аспект на тоа како се донесувале урбанистичките планови, дали постапката била спроведена согласно законот, дали имало учество на јавност, дали е објавен урбанистичкиот план. Меѓутоа, еве забележуваме дека во април оваа година Уставниот суд реши да ајде речем малце да го промени своето стојалиште, би рекол на во позитивна насока, и премина кон оценување дали да речеме за тука во Карпош за еден детален урбанистички план, дали тоа е во согласност со генералниот урбанистички план. Мислам сите го знаеме случајот што беше со идејата да се изгради бензинска пумпа на место каде што со генералниот урбанистички план не било предвидено градење на таква градба. Така што би рекол дека може би ова е почетна точка од еволуција, или се може би не е тој добар збор, меѓутоа прераснување на Уставниот суд во вистински заштитник на тие темелни вредности кои треба бидат основа на сето она како кај нас се одвиваат работите, како се планираат политиките и како тие впрочем се спроведуваат. Така што пак би истакнал дека Уставниот суд може би треба да има она клучна улога во оваа област, меѓутоа секако тука би требало да се вброи и Народниот правобранител, кој и според Уставот, и според законите треба да биде заштитник на правата на граѓаните и да утврдува дали во некоја ситуација нивните права се повредени од некоја државна институција, па може би и Народниот правобранител би требало да добие повеќе на јавност и повеќе може би да се занимава со овие прашања и да гледа дали во еве да речеме ако го земеме урбанистичкото планирање и како нашиот простор се планира, дали се испочитувани сите не само постапки за донесување на тие урбанистички планови, дали сето било испочитувано како што е во законот, меѓутоа и ефектот од тие донесени урбанистички планови. Некако постои моето чувство дека некако постои консензус во државата дека зелените политики се битни, меѓутоа тоа треба да се покаже и преку конкретни активности, пред се би рекол преку одвојување на поголеми финансиски средства за спроведување на она што го имаме како што кажавме на почетокот како законодавство. Некако моето впечаток е дека во овој дел државата се базира многу или во голем дел се базира на грантови и донации од Европската унија или од некои други странски донатори, меѓутоа треба да започнеме да одвојуваме се поголем број на финансиски средства кои би спречиле да се доведува и до вакви проблеми и сето она што пак ќе кажам што го имаме на хартија ефикасно да се спроведува. Тоа меѓу другото ќе биде и еден од бенчмарковите нели кои би ги почнале преговорите со Европската унија, значи тогаш нема да се гледа само дали ни усогласено законодавството со она на Европската унија, туку и како се спроведува истото. Не би рекол дека Државниот инспекторат воопшто не постапува, меѓутоа треба да го имаме во предвид нивниот ограничен капацитет, пред се, на пример, чисто како илустрација ќе кажам, во држава на државно ниво, односно на централно ниво, има само двајца водостопански инспектори. Не може никој да очекува дека тие двајца водостопански инспектори ефикасно ќе спроведат инспекцијски надзор на целата држава, дека ефикасно ќе може да ги прегледаат сите компании што имаат дозволи за водно право, сите оние кои имаат дозволи за испуштање на води во водите, и да утврдат ефикасно каде се проблемите и ефикасно во истиот момент да ги спроведат сите постапки. На страна тоа што и еден од тие двајца водостопански инспектори би требало да замине за некој период во пензија, така што веројатно ние ќе останеме, доколку не се зголеми капацитетот на инспекторатот, ќе останеме повторно со само еден водостопански инспектор на целата територија. Ваквите работи се повторуваат и во другите одделенија на Државниот инспекторат за животна средина. И од тука и оно што го кажав на почетокот, дека зголемување на капацитетите на овие институции, кои се должни и се важна алка, би рекол, во целиот процес на спроведување на законодавството, е нужно за да имаме поефикасно спроведување, зголемување на стандардите и квалитетот на животната средина во која живееме.
се спомена и пратениците и дека нели има некои интерпарламентарни зелени групи, меѓутоа би требало да кажеме дека и пратениците можеби и собранието како институција треба да ја зголеми својата надзорна улога во овие работи и да гледа кај нас, ако не се лажам, последната надзорна расправа било како поврзано со животната средина на некој начин е, ако не се лажам, 2017-та, може би пред тоа беше, сега не ме држете за збор, меѓутоа надзорната расправа беше за статусот на Охридското езеро. Од тогаш не е одржана ниту една надзорна расправа за оваа тема и тука е може би просторот каде собранието би требало, како што кажав предходно, и со Уставниот суд, и со Народниот правобранител, и собранието да ја зголеми својата надзорна улога и ефектот, односно целта која таа надзорна улога треба да има. Се спомена и малите хидроцентрали, има голем број на истражување каде се укажува дека малите хидроцентрали влијат на биодиверзитетот и има и преку примери дека поради малите хидроцентрали се намалува биодиверзитетот и се изменуваат видовите кои, да речеме, обстојувале во таа река и тука е може би надзорната улога важна на собранието. Да се види како сите оние политики кои ги имаме од таа една област се спроведуваат, кои се предизвиците и проблемите кои се нужни и итни да се решат и што би требало да се прави во иднина. Така што има некако, би рекол, многу алки во целиот систем, што треба да се извршуваат својата функција за да дојдеме до крајната цела, тоа е нели поздрава живот на средина. Свесни сме дека било сите или големиот дел од младите својот излез, односно својот обстанок го гледаат надвор, пред се поради состојбата генерално како се поставени, како функционираат работите кај нас, не нужно само од во областа на животната средина. Факт е дека работата во државна администрација не е примамлива за младите и свесни сме дека и Министерството за животна средина и просторно планирање, па и инспекторатот имаат огласи кои пропаѓаат баш поради, мислам условно кажано, пропаѓаат баш поради тоа што и нема пријавени доволно кандидати или воопшто пријавени кандидати за работните места кои ги огласуваат. А верувам дека причината поради тоа е, како што кажавме и двајцата се согласуваме во тој дел, дека е општата состојба на функционирање на работите кај нас. Што би требало да се направи во оваа насока, би требало да има поефикасна заштита, па и од кривично-правен аспект, и се согласувам дека Министерството, ова јавното обвинителство треба можеби повеќе да реагира. Повторно, не сакам да звучи како оправдување или изговор дека и обвинителите, и односно обвинителство се соочуваат со недостаток на кадар. Меѓутоа е исто тоа информација или околност која треба да имаме во предвид, меѓутоа пак ќе кажам, не треба тоа да звучи како оправдување или изговор, туку треба да значи дека дотолку повеќе тие обвинители треба да се вклучат и активно да ги следат сите овие состојби и активно да постапуваат, особено сега со измените на кривичниот законник во овој дел, кој би рекол дека олеснува значителен дел од кривично-правниот одговор на загадувањето на животната средина, затоа што, да речеме, за некои кривични дела, кога предходно требаше да се покаже причинско-последичната врска помеѓу активноста на некоја фирма и загадувањето на животната средина, сега во некој од нив е инкриминирано или кривично е санкционирано самото испуштање, да речеме, на некои отпадни материи два пати или пет пати над она што е дозволено со интегрираните еколошки дозволи. Така што верувам дека во тој дел и на обвинителите и на инспекторите ќе им биде олесната работата во начинот како тоа треба да се санкционира и несомнено е дека треба да има или да се зајакне соработката помеѓу инспекторите и јавните обвинители, затоа што инспекторите се оние кои први на терен ги идентификуваат и ги гледаат прекршувањето на законите, па од тука необходна е ефикасна комуникација помеѓу инспекторите и јавните обвинители. Доколку ова успееме да го постигнеме, доколку успееме на кај граѓаните да се стекне барем некој чувство дека има барем одреден напредок, верувам дека тоа ќе биде
доволен поттик за, за младите да, да се образуваат во, во овие области, да, да имаат желба и, он, и тие самите да придонесат кон градење на, на подобро општество. И несомнено дека тука, како што кажам и, и, и на почетокот на, на ова, дека влие и генералната состојба во, во општеството, така што мораме некако да ги подобриме сите аспекти за, за младите да стекнат повторно, па и ние самите сите да, да стекнеме повторно и да се гради довербата која имаме во, во институциите. Дали имаме доволно време? Наспроти песимизмот на Мекмети и твојот облак оптимизам, недостиг од работна, односно од експертиза и од луѓа кои што би го работеле, недовербата во институциите. Сето ова звучи како долгорочен план. Дали ние имаме доволно време за да го постигнеме тоа и да им ја вратиме нели вербата на младите да, да инвестираат во нивната зелена иднина? Дали имаме доволно време? Веројатно, не. Веројатно, сите овие работи требаше да се почнат уште предходно. Тоа што мене ме охрабрува, еве ние работиме со, со млади токму на овие, на овие прашања, и тоа што мене ме охрабрува дека голем дел на средношколци се, се активни размислуваат во, во оваа насока. Верувам дека и нив ги, ги мотивира тоа што еве преку наше правно насочување би рекол, имаат можност да се обратат до институциите, да се борат за нешто што сметаат дека или што веруваат дека нив им е важно за нивната локална средина. Од тука голем број на млади се обраќаат кај нас за како да им се реши проблемот со управувањето со отпад или со отпадот кој се наоѓа во нивната околина. И тоа ме охрабрува, пак ја кажам дека има голем број на млади што се уште се желни, волни и сакаат да работат во, во оваа насока и сакаат да се да се изразам разговорно, да се надпреваруваат со институциите кои е повеќе во право и кои треба да чиваја надлежност и обврската и должността тоа да, тој проблем што тие го идентификувале да се реши. Тоа ми дава доволен оптимизам и затоа и мојот начин на зборување е некако, како што кажете вие, благо оптимистички, затоа што ги гледаме, го гледаме оптимизмот и кај младите, меѓутоа и генерално кај, кај другите организации во, во, во областта на животната средина, дека има интерес и желба да се, да се работи. Всушност, затоа и ние постоиме и функционираме, за да истовремено остваруваме и соработка со државните институции и меѓусебно да се помагаме онаму каде што, каде што има простор, меѓутоа и да кажуваме кога работите како се спроведуваат, односно, текот на, на спроведувањето на работите да, да алармираме кога тоа може би застранува или не е со, со доволна посветеност или треба дополнително да се, да се работи на такви, такви праша. Мојот впечаток е дека, дека државата нема, нема ставено акцент на само едно, две, три или пет прашања, туку се труди рамномерно да, да инвестира во, во сите области. Дали тоа е, е на доволно ниво, би рекол не. Мислам, говорев ми предходно дека, дека треба да се одвојуваат повеќе финансиски средства и да не се заснува секогаш борбата или, или спроведувањето на законодавството само на, на странски донори, туку државата треба да одвојува повеќе, повеќе пари. Така што не би можел да издвојам една или две области каде, каде се успева и една две области каде се потврла, затоа што во сите, во сите овие области што ги набројавте имаме напредок, меѓутоа имаме и заостанување што впрочем го, го констатира и самата Европска комисија во своите извештаи, така што дефинитивно треба во сите овие области да се вложуваат многу повеќе пари. Го споменавме Југохром и сите тие жешки точки. Некои од анализите покажуваат дека само за справување со жешките точки требаат повеќе од 77 милиарди евра. Така што затоа и да речам, мојата идеја и нашата генерална идеја е дека треба да се вложуваат повеќе средства, повеќе напори за тоа да, да се справуваме со, со ваквите проблеми и повторно да не бидеме базирани само на, на странски донатори, кои да треба да ги користиме финансиските средства кои тие ги имаат и ги даваат на располагање, меѓутоа треба да бидеме подготвени и да активно, да, и активно ние да вложуваме повеќе средства како, како домашен буџет. И сега го спомнавме и улогата на, на граѓаните, треба да се подигне и нивната јавна свест, затоа што
работата на, на Министерството нема да вроди со плод ако граѓаните ги, ги применуваат истите навики како, како и до сега. Например, говориме дека имаме многу диви депони, меѓутоа тие диви депони реално ги создаваме ние како, како граѓани. Да речеме, Министерството во, во источниот регион, планирајќи ја нели регионалната депонија за, за, за тој регион, има извршено чистење на, на сите диви депони или најголемиот дел од дивите депони, меѓутоа тие повторно се појавуваат насад. Така што дефинитивно треба и граѓаните да го сменат, да го, да го променат начинот на, на размислување и на функционирање и тоа да го согласат со, со стандардите, да речеме, за, за живот на средина и со амбициите да имаме по-квалитетна животна средина. До сега, од кога почнаме да работиме во, во животна средина, гледаме дека Министерството се труди, има, има инвестиции во, во, во областта на животната средина, повторно ќе речем, не е доволно и треба уште повеќе. Меѓутоа, например, изминативе две години се поставиат три нови мерни станици за, за мерење на квалитетот на, на воздухот во Охрид, Прилеп и Берово. Нешто што е над минимум стандардите што се препишени кај нас со, со законите, така што има инвестиции во таа насока, има инвестиции во, во други области, меѓутоа повторно, ќе кажам, не доволно, меѓутоа сепак, мојот оптимизам не ме напушта и верувам дека ќе продолжи со, би рекол, и мојата желба ќе биде со засилено темпо да се, да се работи на оваа тема, особено ако ги започнеме преговорите за, за членство во, во Европската унија, затоа што ако не се лажам и следната година треба да излезе скрининг извештајот за, за поглавијето 27, па тогаш можеби ќе добиеме и по јасна и по објективна слика до каде сме и до каде треба да, да отидеме. А процесот на преговори не, не сомнено дека ќе ги условно кажано притиска политичарите дека до тоа ниво на, на европски стандарди мора некако да се дојде. Така што од тука и мојот оптимизам дека, дека очекувам дека ете, следната влада ќе продолжи со засилено темпо да, да инвестира во, во оваа област.